Премиерот Зоран Заев, вице-премиерот Кочан Јушев и министерот за транспорт Горан Сугарески денеска во Прилеп се сретнаа со поранешните вработени во Еврокомпозит кои заминаа како технолошки вишок, а кои имаа добиено само една третина од потребната отпремнина. А Јушев најави две решенија за оваа државна компанија. Едното решение било за десетина денови да се реализираат некои договори, за кои не кажа ништо подетално, со кои Еврокомпозит ќе се санирал во постојната состојба, а доколку не се реализирале тие, да се оди на истиот начин на решавање на проблемот како кај Фени, со активен стечај и влезна инвеститор. Компанијата после 45 дена согласно закон доколку има блокирана сметка треба да влезе во стечај, а Еврокомпозит веќе 7 години има блокирана сметка, ние веројатно бидејќи доминантно е државен капитал, ќе влезе компанијата во стечај, но со реструктурирање, при што е обезбеден и најден значи инвеститор кој што ќе и ја санира состојбата во компанијата, во најголем дел ќе се погрижи за вработените, тоа е наш приоритет, значи тие да бидат обештетени во најголем дел, а истовремено баравме да продолжи со активностите во фабриката, бидејќи ништо не сме направиле доколку не обезбедиме да таа фабрика и во иднина работи. Поранешните вработени во Еврокомпозит пак истакнаа дека не ги прифаќаат понудените решенија, затоа што им било ветено, откако ќе се продаде компанијата, да добијат целосна исплата на отпремнината, последните 3 заостанати плати, 50% од другите заостанати плати и само 20% од придонесите кои не им се исплатени од 2012 година. Ние на ова не се сложивме. Затоа што бараме да бидат придонесите платени 100%, они нас ни се најбитните и така и упочнавме штрајко со тие барања. Важно, ние не одстапуваме од сите придонеси да ни се плата на сите од 2012 до денес. И од премнините. За ова другово можеме и да се договараме. Договорена била повторна средба на поранешните вработени со вице-премиерот Анѓушев во Прилеп за десетина дена, за да се најде начин да се испеглаат разликите во ставовите.